При тоа ќе набројам три проекти кои што сметаме дека ќе влијаат на намалувањето на загадувањето. Значи, прво е набавка на 20 нови електрични дупли автобуси за јавното сообраќајно претпријатие, автобуси кои што ќе овозможат да се намали загадувањето во градот Скопје. Покрај тоа, на приватните превозници, кои што исто така се интегрирани сега во јавниот сообраќаен превоз, ќе им овозможиме субвенција од по 10.000 евра за секој автобус кој што ќе го пренаменат на друго поеколошко гориво, како на пример на гас, или пак набават нов автобус или друг автобус со Евро 5 или Евро 6 стандард. И третата мерка се однесува на таксистите. За нив имаме предвидено субвенција по минимум 3000 евра по возило за набавка на нови електрични такси возила. Секогаш работа, секогаш Македонија. Заокружи број 13.